Ликовните дела од кратовската колонија Лазар Софијанов од денес па во наредните неколку дена ќе бидат изложени во Кочанскиот дом на култура. Имаме 13 дела на платно и 19 цртежи. Тоа се обично цртежи на деца до 18 годишна возраст, обично од основните и средните училишта. Оваа колонија содржи една тематика која што се негува со години наназад, тоа се тие стари куќи, стари мостови и стари улички во градот Кратово, кои што се изобилни и доста мотивирани за уметниците. Учеството на колонијата е големо искуство за младите уметници, за кои кратовската архитектура е огромна инспирација. Се претставив со цртеж, поточно со слика, во делот на кратовската архитектура. Искуството е прекрасно. Споделив многу искуства, знаења во однос на уметноста. Мојот цртеж беше природа со камените мостови и други слични работи. Цртањето мене ме прави да бидам среќен, ќе не ми исполнува. Освен во Кочани, делата од кратовската ликовна колонија ќе бидат изложени и во домовите на култура во Свети Николе и Струмица.